Временска прогноза на телевизија Телма. Јутре не очекува нешто слична временска состојба на денешната, така што и јутре ќе имаме пријатно топло време. Во поголем дел од земјава ќе се задржи стабилно, претежно сончево утре со мала до умерена облачност. Сепак во раните утрински часови утре очекуваме минималната температура да биде нешто пониска во споредба со денешната за некои 3 до 4 степени, така што ќе биде свежо во утринските часови, но топло преку ден. Скопје наутро 6 степени, дневна до 21. Утре ќе дува и слаб до умерен ветер, претежно од јужен и југозападен правец. Куманово и Велес 20 степени, Титово 19, Гостивар 18, Маврово па и нешто постудено наутро, само 4 степени овде, преку ден со температура до 15 степени. Прилеп и Битола 20, Притор и Охрид 18, како и во Дебар, Крушево наутро само 4, овде со дневна температура до 14 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде ќе биде нешто посвежо наутро, Демир Капија 7, Струмица 6 наутро, но преку ден и овде ќе се задржи топло, максимумот до 24 степени во Гевгелија и Дојран, Струмица и Радовиќ 22, во Кавадарци Демир Капија, утре пријатно топло преку ден, прогнозиран максимум до 23 степени. Берово само 3 минимална, максимална 19, како и во Крива Паланка, Свети Николи и Виница 20, Штип максимум до 21 степен. Еве ќе во среда не очекува дестабилизирање на временската состојба, ќе биде нешто пооблачно со локални врнежи од дожд, кои ќе бидат со слаб до умерен интензитет. Максимумот нешто понизок во споредба со утрешниот максимум од 14 до 20 степени. Ево четврток имаме преодна стабилизација на временската состојба, така што ќе биде стабилно, претежно сончево, студено наутро, минимум од 0 до 9, дневната од 12 до 18, нешто пониска. За веќе од петок да подпаднеме повторно под влијание на нова влажна воздушна маса, која ни носи локално и поголема дестабилизација. Максимумот за петок во интервал од 12 до 18 степени. Оваа нестабилност која започнува од петок очекуваме да се задржи и за време на викендот. Останете на Телма и пријатно!